Некако коинцидентно во пресрет на 8 март, Денот на жената, седница одржаа членовите на Комисијата за еднакви можности при Општина Штип, на која беа презентирани реализираните активности во текот на 2015 година. Она што е најзначајно во однос на подобрувањето на секојдневието на жените од Штип со редовно работно време е иницијативата која оваа комисија ја поттикна за изградба на нова детска градинка. Иницијативата е доставена до Министерството за труд и социјална политика и веќе е одобрена. Ние како Комисија за еднакви можности го изложивме тоа како иницијатива на една од тие обуки на кои што присуствувавме и секако иницијативата беше поднесена и до Министерството за труд и социјална политика од страна на градоначалникот, општинската администрација која што го изнесе тоа и беше прифатено како добра иницијатива, така што во наредниот период ќе се изгради нов објект во кој што ќе имаме, значи, поголем капацитет на сместување на дечињата. За новиот објект кој ќе биде лоциран во населбата Сењак, од буџетот на општината се предвидени 200.000 евра. Опремувањето на детската градинка со потребните елементи ќе биде обезбедено од страна на Министерството за труд и социјална политика. Од останатите активности на комисијата во текот на 2015 се издвојуваат и застапеноста на жените во голем број проекти кои се реализирани од страна на општината, како и застапеноста на жените при вработувањата.